Министерството за финансии ги представи подобрените услови за оние кои сакаат да си го решат стамбеното прашање преку нивниот проект Купи куќа, купи стан. Каматната стапка во првите три години од ратата е намалена на 2,9%, а за четвртата и петата година е 3,9%. Министерката Ангеловска кажа дека се зголемува и субвенционираното учество од 50 на 70% и дека има поволности за младите до 35 години. Кога се субвенционира учеството, односно кога не зборуваме за ратата и тука каматната стапка, ако предходно изнесувала 4,5 плюс Евробор, сега изнесува 4% плюс Евробор. Втората поволност која што е новина е зголемувањето на учеството од 50 на 70%. Односно, се работи за нови модели и воведување на нови поволности за младите до 35 и со наполнети 35 години. Годинава одобрени се 97 апликации, од кои 71 за станови и 26 за куќи. Вкупната сума на кредитите е 3,6 милиони евра, од кои со 1,1 милион учествува државата. Според пресметките, доколку еден стан чини 50.000 евра, државата учествува со субвенција од 12.500 евра. За субвенциите за догодина се предвидени 125 милиони денари во буџетот, а Министерката за финансии Нина Ангеловска не очекува изборите да направат застој во неговата реализација. За три дена ќе се одржи саем за купи куќа, купи стан, на кој што граѓаните ќе можат да се информираат за субвенциите кои ги нуди државата, а воедно и за понудите на банките и градежните компании.